За прв пат во Македонија почнува да се применува арт-терапијата кај децата со посебни потреби. Целта е да им се помогне на овие дечења преку цртежи и слики да ги изразат своите чувства и мисли на тој начин да се допре до нив. Јасмина Лукановска е нашата денешна гостинка во овој дневник на Канал 5. Со неа ќе разговараме токму на оваа тема, но претходно предлагам да го погледнеме разговорот кој го снимивме со Елена Цветковик. Таа има 5 годишна ќерка Мина, која што е дијагностицирана со дисхармоничен развој. Мина веќе некое време ја посетува оваа арт терапија и како што вели незината мајка, терапијата покажува одлични резултати и напредок кај 5 годишното девојче. Да го погледнеме разговорот. Се занимаваат со различни текстури, различни бои. У суштина, мислам дека е повеќе битно преку цртежот детето да се доведе во ситуација да размислува со мозочето, со главата, да може да се изјасни, да си каже тоа што му е во душата, затоа што многу од децата не знаат да зборуваат, например, што имаат проблеми, но знаат тоа преку цртежот да го покажат. Ние примитивме доста напредок, например, Мина на почеток буквално шкрабаше на цртежите, не знаеше да објасни што е тоа, сега веќе Мина има цртеж. Значи, сега моментално е заљубена во звончица и постојано е црта незе, со крилца, па принцези, па барби, знае убаво да објасни на цртежо, значи знае да извади приказна. Предходно и да нацртеше нешто, конкретно лик не знаеше да се изјасни што е тоа. Преку цртежот се изразува, значи може да се види никогаш ако е нерасположена, дека употребува повеќе темни бои, дека, например, црта онака нервозно, да речам, малце агресивно. Да, токму така, нешто повеќе околу ова арт терапија дознаваме од разговорот со нашата денешна гостинка во дневник на Канал 5, Јасмина Лукановска, дефектолог. Најнапред, добар ден и добро дојдовте во вестите на Канал 5. Јасмина, што всушност представува ова арт терапија? Дали се изведува индивидуално и групно и колку време трае терапијата? Добар ден на сите гледачи од Канал 5 телевизија. Пред се сакам да кажам дека арт терапијата представува форма на психотерапија која што не се грижи за естетиката во произведеното, значи ние не се грижиме дали цртежот е убаво или не е убаво нацртан. Нас не интересира како клиентот се чувствувал, односно да ги разбудиме емоциите, чувствата при креирањето на таа творба. Арт терапијата има долга историја, таа на почетокот почнува да се користи во психијатриските болници, за да потоа да најде широка примена и во другите области. Така да благодарение на ОКТА, Асоциација Ластовица и Детскиот креативен центар при МКЦ, успеавме ни оваа година да ја реализираме арт-терапијата за дечиња со посебни потреби, која што траеше 10 месеци. Тука беа вклучени дечињата од 4 до 8 годишна возраст. Се применува сите техники при ликовното изразување. Кај нас третманите беа изведувани групно, меѓутоа понекогаш се имаше потреби со одреден клиент третманот да го направиме индивидуално, значи третманите сакаме да ги осетиме потребите на самите дечиња, да видиме дали тие треба да бидат индивидуални или групни. Значи немаме конкретна дефиниција да третманите треба да бидат индивидуални или групни, туку со самата потреба на самите деца го креираме тоа. Така, е сега колку дечиња ја применија ова арт терапија, какви беа резултатите и како всушност забележувате дали има напредок кај детето? Така, значи овие 10 месеци арт терапијата ја користеа 15 деца, реков од 4 до 8 годишна возраст. Кај секој дете имавме различна цел на работа. Кај некои деца, например, развивавме способността на цртање, кај некои фината моторика, кај некои концентрација и вниманието, кај некои успевавме нели адаптацијата на просторот и на самиот арт-терапевт. Така да, кај сите имавме одредена цел и одреден успех кој што самите родители и дечиња нели го потенцира и го докажа на крајот тоа. Така, е уште едно прашање, кој е најпогодниот момент за детето да почне со ова арт-терапија? Значи, арт-терапијата може да почне да се применува веќе од 18 месечна возраст. Значи, во самиот дом, самото дете започнува да држи лажица, нели веќе на 9 месечна возраст, за да на 18 месечна возраст почне да држи моливче, боичка. Значи, а веќе ке дечињата со посебни потреби што порано почне да се преминува, толку поголеми успеси ќе имаме во понатамошниот развој на самите деца.
Јасмина, јас ви благодарам многу што бевте дел од овој дневник на Канал 5. Тоа беше Јасмина Лукановска, прв сертифициран арт-терапевт овде во Македонија. Инаку оваа арт-терапија се применува во голем број на странски земји, еве како што можевме да видиме, веќе почнува и во Македонија, и тоа како што можевме и да чуеме и да видиме дава позитивни резултати кај децата со посебни потреби.